cu voi. Belvedere, belvedere, не сум пристал сум за тебе. Штрува ми почува последниот влог за оваа година. 37 од 37 ги изгазим. Како ги стигнав крцу да си еме, ме. Ајде, гази ме. Стречна нова нека е. Зарно, уво, бимбери и кјатврса. А што рече Томче? Брат од Мунја у Аломос, најбрзиот дечко. Да. Ја мислам у Сајн Бот да тој не може да те стигне. Не, браво. Како си на Инстаграм да им кажеш да што Филип Петрески 123. Филип Петрески 123. Да. А, така. Ајде, Штрубо, и кажи ме. Годишна еуфорија би лайк. Иди там. Новогодишна еуфорија би лайк. Е, вчера многу јако поминав. По Аломос си изгази. Да. Струмфови, сакам да ви направам едно темане. Фала да ви кажам што ми стрпивте овие 31 дена. Фала многу, ама чекај. Да си пишете у коментар дали сакате да продолжиме со влогмасов до 3-ти или 4-ти или 5-ти. А? Кажете ми тоа дали сакате доле у коментар. И да, една работа не исполнив. 10-то видео, односно од Муни Мани Behind the Scene-от, треба да искочи. Ќе го средам и тој.
и ќе го направим и тоа. Штрмфовски да одморам уште малку и да видиме како ќе прославиме новата година. Нова година, доаѓај кај вас и кај нас и кај сите. Ајде, драга, не знам како беше песната. Штрмфови, ај уште малку да се одмори и се уклучувај. Штрумфови, еве како ја пречекав ја новата година. У кола, тоест не беше у кола, се си мијав од Аломос. У Охрид сум уште, тоест у Охрид сме уште сите, и в кола ја пречекавме новата година, односно мене ми е втор ден нова година, втора вечер нова година, она не ли што се прави два вечери, демек, средна школа, едно, друго, све. И штрумфови, сакам да ви се заблагодарам за оваа година, за овој влог ма што ми испративте, тоа не е година, мене не ми е година поминато. Сакам да ви направам едно темане, едно фала да ви кажам за што ме поддржавте во овој влог ма. Да, да стигнам у хотел, да се честитаме сите и тоа е што ми фој. Е, у дух су, све у едно друго. Е, чао, драго. Дивели. Живели, Дарски! Нови го! Унадување земам бега. Да, стрикна нека, на рехабилитација сме денес. Добро утро, Штрумфови! Добро утро, Штрумфици! Не можам да отпора очи. Днеска треба, уште сме во Охрид, днеска треба, што треба, да станеме од кревет и тоа. Не, треба да станеме од кревет и да идеме во Битола, со Либеровци. Колко е сад? Е, добро, има уше пол сад, таман туфче, муфче, ово, оно. И тера, ајде. Штрумфови, ова ви е нова година, гле. Драгао, драгао Чорбалуче, лапни урда. И види, ова, ова. Но. Ај чао. Штрумфови, не е тоа се. Утре се гледаме у нов влог со Либеровци како поминуваме во Битол. А така, први 2022. 21-ти кажав, ќе се заеме. Се гледаме сутра. Штрумфови, лайк, шер, сабскрајб. И пишете доле у коментар дали сакате да продолжи во влогмасот. Ај чао, драгао. Мислам да продолжи уште два дена, де? Толку сам. Ај чао.